question Për shëndetje, për projektin e sotëm si shëdini, se sitemi kishim të mbrojtën për mbrojtën e të drejtave të rrobëve. Slogani do koston është Human Rights, Human Hearts, që cila do të thotë të drejtat umane dhe zemra umane. Значи, нашето презентирање денеска се работи за логото кој сме го избрали за оваа тематика, а зборува за сестрши патеријата. А зборува за човековите права, односно се вика human rights, значи човекови права. Значи, логото ни е human rights, human hearts. И тука не представаме планетата Земја и дека сите луѓе се различни, но сепак еднакви и се представени човековите права како вредности, мир, потоа еднаквост, потоа слобода, доверба и љубов. Во тоа презентувам аспектот е со третата нерјуци, чан паќа, баразија, дашурија, бесими, делирија. Тоа си влерата Drejtave të njerëzit. Si që përmendje dhe shëqia ime, ne si tem në të shëndërmarë dhe të mbrojtjene të drejtave të rombe, por e kemi marë në përgjësim mbrojtjene të drejtave të gjithë personave, përmijeve, po marë përësysht qëfar gjini, qëfar moshe dhe qëfar nacionaliteti të kasi. Këtu me Eduard Toni kena përreqitur disa virtytet të cilat të posedoj së cili person në shtetit tonë, si për shëmbull paqe, parazi, liri, besim dhe dashuri. Значи, сме се одржале не само на правата на ромите, туку воопшто сме одбрале вредности кои се однесуваат на човековите права воопшто и преку нашите раце, кои сме ги зацртале, кои можете да видите, сме ги опишале некои од главните вредности на човековите права кои се однесуваат на они гарантирани и познати во светот. Здраво на сите, јас сум Димитар Бекаров. Ние, нашата група, имавме задача да направиме слоган за правата на ромите. Together we are, together we will be, let's never give up and make a better day. Тоа превод значи, заедно ние сме, заедно ние ќе бидеме, ајде да не се откажеме и да направиме по-добър ден. Со ова сакаме да кажеме дека сите роми, без разлика дали се роми или от кога национално се десе, сите трябва да имат исти и еднакви права, доколко сите се държим да го подобрим на тоа, ние ќе успеем. Значи, групата имаше слоган да изработи, на фан групи ватит титлите по цакторията, без вече е Крик Октовар, Together We Are, Ташка Риш Не Еми, Тошко ниш до тие ми де лето мост да разуваме партапор Дитер Матомија. Нашата задача беше да изработиме манифест за правата на ромите. Првата точка е за животот и слободата, право на слободно живење, право на социјална помош, право на место на живење и собствен имот. Втората точка е за дискриминација. Ромите не треба да бидат дискриминирани поради нивната националност, толеранција и живот меѓу сите етнички заедници во Република Македонија. Значи, на фон манифести и сите дредовите ромбе, што чуват програми че ја шпапилюар, ешто да радиса пика, пика е палеш, лирија, и ета де лирија, мен нам пика да тира, е дрета протегетуар и лир, е дрета пардим социјале, е дрета е и ведете ја тесас де бронос персонале, па стај пика е дидеш дискриминими, ромот нук дует да дискриминовен, прешак да ком си се диде толеранц, да е едно место дит групаве етнике на Република на Македонија. Третата точка е работа. Има право на секакви работни позиции, има право да одбере професии и има право на еднакви плати. Четвртата точка е образование. Имаат потреба дополнителна настава во основните и средните училишта со цел подобрување на успехот. Пика е трета шпуна, мафан такента дред пар позитата дришмета пуна, такента дред
zjedi profesion, të kenë të drejtë për rrogat e barabarta dhe një pikë tjetër është arsimimi, të kenë nevoj për arsimim plotësues në shkollat fillore dhe të mesme me qëllim që të përmisohet suksesi. И најважно од се, имаат право на слободно мислење, слободно изразување на мислите, чувствата и изкажување на нивните желби. Де, најранцишме се да дите е фундит, таке е дред пар мендимте лир, де пар ту шпрегур лиршем, ти шпреги мендимет лиршем, де дјењат, еди ко си ишт, еди да шира да дире да презентуваја. Благодарам.